Големо невреме попладнево го зафати Скопје. Во централното градско подрачје и околината паѓа стари дрвја, а има и оштетени возила. Колку дошт наварна и до кога ќе трае временската непогода? Мирјана Мирчевска Јовановиќ со повеќе информации од Управата за хидрометеоролошки работи. Мими повели. Токму така, драги, еве во моментот малце се стабилизира врнежите од дошт. Може да кажеме дека пред 2 до 3 минути на вистина паѓаше, врнеше многу дошт. Затоа какво време имаме денеска и за какво време ќе не очекува во наредните денови, разговарам со Лена Јовановска од Хидрометеоролошкиот завод. Добар ден. Денеска не изненади времето, врнеше многу дошт. До кога ќе продолжат ваквите интензивни врнежи? Добар ден. Како што беше најавено, денеска значи имавме претежно облачно и посвежо време, а околу пладне и попладне со повремени врнежи од дошт кои наместа беа поројни, проследени со грмежи и засилен ветер. Ова нестабилна облачна маса ги зафати централните делови, Штипскиот регион, значи Прилепскиот регион, Штипскиот, Светениколскиот регион, регионот на Пробиштип, како и северните делови, тука ја вклучуваме и Скопската котлина. Најинтензивни процеси имаше во централните делови, значи во намерното место од Дјуриште се измерени 29 литри на метар квадратен воден талог, тоа значи измерени во 14 часот, потоа во Штип се измерени 13 литри, а во Прилеп се измерени 10 литри. Во Гевгелија 7 литри, а во Скопската котлина 5 литри на метар квадратен воден талог. Колку се температурите денеска и како ќе биде во наредните денови? Денеска, значи, како што кажав, посвежо време имаме, значи, под влијание на влажна и посвежа и нестабилна воздушна маса е нашето подрачје и температурите се движат некаде од 19 до 26 степен. Целзиусов УВ индексот има ниска вредност и изнесува 5. Утре, значи, времето ќе биде во предпланевните часови сончево и потопло време во однос на денеска со умерена облачност и со слаб до умерен северен ветер. Во попланевните часови локално се очекува пороен дожд со појава на грмежи. И во наредните денови, значи до петок имаме во попланевните часови локален пороен дожд со појава на грмежи, ќе дува слаб до умерен северен ветер. Највисоките температури на воздухот утре ќе се движат од 24 до 32 степен Целзиусов. За време на викендот се очекува стабилизирање на временската состојба, УВ индексот ќе има вредност 8, значи ќе имаме посончево време со повисоки, позначителна пораст на температурата на воздухот и ќе се движи од 28 до 30. Значи, ќе имаме сончев викенд за оние што ќе бидат слободни. Да, секако ќе имаме посончево и потопло време, како што кажав. Ви благодарам за гостувањето, а драги, Канал 5 разговараше и со докторите од Брзата помош. Ота му кажа дека вчера имало 115 интервенции, што за овој период од годината и не е висока бројка. Најчесто проблем имаат хронично болните пациенти со срцеви заболувања, астматичарите. Ота му препорачуваат редовно земање на терапијата и нели во потешките случаи одма да се јават во брзата помош.